И време е за нашата прва утринска гостинка, која Оле веќе ја најави рано утрото. Можете сега да предпоставите колку уметност има во нашето студио, затоа што со нас ова утро е Јелена Димитровска, историчар, архивист, уметник, дама која е самоука во ова област, во уметноста, а кога е талентот во прашање, нема пречка која уметникот може да ја спречи сам да ги осознава нештата и сам да истражува во областа на уметноста. Секоја чест. Јелена, јас не можам ни да ви опишам, Оле, како поинаку го доживувам сега студиото со сите овие дела таму, таа страна. Дефинитивно. Можеби ни треба некоја ваква, нели, понатака да го смениме, да ставиме нека уметничка слика, да не подсетува на сите уметници кои што ни поминале во студиото, топлината, убавината. Чест, а интересно е што Јелена е самоука и тоа во моменти кога имала потешкоти во животот, дознава дека преку тоа си го наоѓа сопствениот мир. Активира копчето на креативноста. Пред да го започнете разговорот, морам да кажам дека јас сум длабоко интуитивна личност и кога нешто ќе почувствувам, не можам да не го кажам гласно. Мене една од вашите слики ме повикува да ја купам. Дали се на продажба овие книги? Да, книги, слики, секако. Која суза за која се одлучи? Свети Василие. Да, Свети Василие, тука го ставивме на гарнитурата. Тој ме повика уште веднаш кога го ставивте долу кај масичката покрај мене, така да се радувам што е можно да се купат овие слики. Ја верувам дека и гледачите ќе си одберат по некоја. Јас веќе го направив мојот избор. Сега уште Јелена да го направи својот избор, да ни каже што ќе се напие од нашата скромна понуда. Доволно е вода, ви благодарам. Доволно е? Доволно. Оле, дали си ти за некој кафе, чај? Благодарам, Суза. Јас веќе се напив за да се рассонам, бидејќи од 5 сат рано наутро будна и чај и кафе. И мислам дека може да се започнеме да ја представиме гостинката. Благодарам. И да се го направиме моабетот, оној уметнички момент, можеби ќе им помогнеме на луѓето кои што се наоѓаат низ некои тешки премрежја во животот, да почнат да си го откријат хобито, она внатрешниот глас да го извадат од себе како еден вид на терапија или внатрешно балансирање со цел, можеби ќе направат и некој нов момент во својот живот. Така започна твојот уметнички пат. Мојот уметнички пат, ако може да се нарече така, пошто сум самоук, дојде сосем спонтано. Како млада? Како дете сум цртала, идевме понад превари до основно училиште. Си го знаеше талентот? Па да, додека моето време беше строго она дека женското треба да биде или учителка, или докторка. Или докторка. Тоа беше, а јас ми го одбраа патот за економија, па после се префрлив на историја со архивистика, факултет завршив, но сепак љубовта кон уметноста остана. Да. И можеби си тлеел, дошло моментот кога треба да излезе, да експлодира на површина. Тоа кога започна и колку дела имаш во тој период нацртано? Многу. Започна пред 3 години, 2023. Имам преку 50 дела, 60 може да кажам, пошто сум малку хиперактивна како личност. И правам едноставно самиот момент на емоција ме понесува. Го зимам платното и не прекинувам да цртам. Да, кажа, во тежок период од твојот живот, семени загуби, слично, те ставија во еден момент да буквално организмот ти бил пред експлозија, како што ми кажа. Лек. Како ја нацрта? Која беше првата слика? Што нацрта? Првата слика беше Феникс. Може би преку секоја слика испрекаш нека порака? Па во секоја слика има тон мои емоции. Во секоја слика јас се наоѓам. Мора да има емоција за да има уметничко дело. Значи, како од првата до последната слика, буквално оној што ме познава, може да види како се јас моментално осеќам. Дали има тага, дали има без, дали има среќа.
Во секоја слика ме има мене. Так. Ова лево од мене е всушност Па тоа еден е сет од слики, Така. уметнички дела и го представува во различни периоди е сликано или во не, во ист период е Ист период. сликано. Може би разликата е месец, два доека сум ги насликала, но Една по тоа е друга. една приказна. една приказна. Една приказна од мојот живот. Ова е тешкиот момент, а потоа дека бараш И исто тежок момент и на крај се надеваме дека ќе дојде светлина. ќе дојде светлина, ќе дојдат убави моменти. Може секој различно да ги тумачи сликите. Так. Секој на свој начин, пошто секој човек може да се пронајде во моите слики. Јас може да прашам која е девојката до вас десно тука, долу? Исто портретот? десно од мене девојката е на Да. фотографијата. Тоа нешто си се замишлјав јас со Вармер. Тоа е девојката со бисерната обетка. Меѓутоа, Прекрасно. можеш се да забележиш И девојки. погледот е на Јелена. Да. Да, Да, не бев сигурна Бојата и затоа на реков очите. и затоа реков да прашам дали се работи за автопортрет некаков. И јас Вистина, многу успешен Автопортрет, да. колорит, многу успешен колорит и комбинација на бои кои ве оставаат така, без зборови. Преубаво. Благодарам. Да, преубава. Бојата на очите и погледот. Јас уште веднаш кога ги подготвувавме фотографииве, тоест уметничкиве слики за да ги прикажеме на гледачите, забележав дека е автопортрет. Меѓутоа со девојката со Обитката. Со обитката, да. Бисерната обетка, да, таа е Вармер. Па си правам комбинации, си се внесувам јас. Знаете како првин ќе загледаш нешто, например, дали е тоа дел од природата, дали е тоа пример светолице, манастир, икона, или нешто и се вметнуваш, гледаш од прилика нешто као самата основа, ама после четката раката сама оди. Так. Сигурно посебна енергија бара кога цртате икони. Да. Мир. Тишина. Некако се исклучуваш. Времето застанува кога црташ икони. Не знам, не можам да го објаснам тоа. Так. Каде се продаваат, Јелена, сликите? Па претежно на Facebook и претежно се тоа мои луѓе кои што ги виделе делата. И пошто претежно се немам. нарачки, може би и нарачки одат? И да, нарачки. Буквално се. Јелена кога започнувала ми раскажа, немала воопшто нели идеја дека ќе ги продава и дека Не. ќе заработува од ова некој ќе ги уметност. посака, може би, Да, да. случајно во тој тежок период ја има објавено една. Која беше првата? Фениксот. Фениксот ми е првата слика. Буквално ја нацртав за некој час и половина. Ја објавив на Facebook и се јавува една пријателка, чива е сликата. Вика дали е тоа на Јана. Јана е мојата ќерка која што тогаш студираше дизајн во Белград. Викам, не, сликата е моја. Вика, дали ја продаш? Викам, па да, зошто да не? И така започна. Браво. Таа иста личност, може би 12 на слики купи од мене. Секоја чест. Сигурно И благодарам, да. половина од сликите ти се веќе и продадени. Да, многу. Да. Многу слики се продадени. Не ја одам со високи цени, би сакала Да е ете, да достапно, остане- да е да достапно, достапно за секого за и секого. повторно да си нарачаат. Тоа е вистинската да имам формула. финанси за Ново материјали, платна, да. за платна, пошто боите се скапи, сликам со акрил. Со акрил сликам затоа што е можам слој врз слој да ставам, да менувам, а брзо суши. Пошто сум хиперактивна, Не можеш барам да чекаш. веднаш, одма, знам да започнам слика и да ја сликам и 6 и 9 сата, и да почне и мускулот да ми се грчи, да легнам и да кажам утре ќе ја довршам. Легнувам и усред ноќ станувам да ја довршам сликата. Так. Која е приказката на девојките тука? Па ославам гледачот Сам и да одлучи. сам Сам да да ја одлучи. открие. Да. Така. Сепак можам да кажам дека секоја слика има Дава многу емоција од простор, Да не мене. се дава мајка и простор ќерка? За да. Не се мајка и ќерка, тоа е одраз на ладно топло каменот, емоцијата каде што е
ние жените се представуваме како едни јаки суштества, а уствари сме кршливи. Затоа сме нежни, понежен пол, да. Па може би појак пол. Кој како сака може да свати. Меѓутоа, забележав и коњи во многу од сликите. Љубов кон коњите? Љубов кон уште еден коњи. спорт, уметност? Да. Идеме на јавање коњи. И таму се го пронајде мирот? И таму го пронајдов мирот. Коњите се едно моќно чувство, суштества, а многу емоционални. Така се врзуваш и се конектираш, што буквално дава исто ненормално голем мир. Така. Одиш секој викенд? Па да, секој викенд во Бравадос, тоа е Визбегово. И таму... Волково, извинете. Волково, да. Знам, сум била и има некоја посебна поврзаност помеѓу коњите и човек. Јас лично се поврзав со еден коњ. Тоа е Били, е огромно нешто, кој ќе видите нешто што тежи 700-800 кила, а е толку полн со емоција. Чудно е чувството. Така. Кој момент од творењето ви носи најголема радост? Кој ќе дадам живот на сликата. А како се дава живот? Кога започнувате, не знаете што ќе излезе? Почнуваш, имаш една мисла, се трудиш да биде нормално подобро. Кога ќе го долова моментот, ако цртам портрет, окото, сјајот, пошто сите ние знаеме дека очите се душата. Така. Кога јас ќе бидам пред се задоволна, кој ќе го доловам тој сјај во окото, кога сликата ќе проговори сама без зборови, тоа е тоа. Умилен мотив или ги Се споменавме што е убав, коњите? да. Моменталната моја состојба. Дали сум тажна, дали сум среќна, тоа е. Дали на почеток кога ја земате четката и кога почнувате, знаете што ќе цртате или само да, си претежно произлегува? да. Но не можам да се водам на она што ќе се загледам во него, например. Во овој момент сакам да нацртам, пример, вазна со цвеќе. Јас имам тема, ама раката само оди. Така. Техниката во која работите дозволува и преправки, да речеме, на половина акрилот, на работата, одлучувате поинаку нешто да направите. Да, Одлично. акрилот, да. Пошто е доволно покривен, брзо суши, додека улјаните бои, например, треба време да исушат. Така. Прекрасно. Да, дека бидејќи моето девојче се занимава со цртање и тоа го знам, многу тешко сушат тие маслени бои. Маслените бои, да. И најчесто и таа црта. Така започнува, сега некако го потисна тој талент, бидејќи има многу обврски на училиште, меѓутоа верувам во некој друг период од животот повторно ќе го развие, освен ако не отиде да учи академија и слично. Вие внесувате емоција во секоја слика. Но што сакате човекот кога ќе ја купи, кога ќе ја закачи на зид, нели, во својот дом, да почувствува додека ја гледа сликата? Размислувате ли на тоа додека го правите едно уметничко дело? Прво би сакала секој да се конектира, да се пронајде себе си, но и да ја осети мојата емоција. Мојата енергија во сликата што е дадена. Тоа ми е. Во моментов на кое дело работите? Моментално не работам. Ова е последното дело ми е Коњов. Тоа е Бравадос. Били да не? Не, тоа е Бравадос коњот што има легендата всушност, пошто е најстариот коњ. Таму во друштвото каде што ја јавате. Продолжувате и понатаму со портрети, коњи или зависи? Зависи, можеби од нарачки или во моментот кога сум слободна, како се осеќам. А како ме интересира изгледа еден креативен простор на уметник? Простор. Јас не бирам простор искрено, пошто немам свој ателје. Се надевам некогаш ќе го имам. Најважно ми е да сум сама дома.
да го имам својот мир и да можам сама да се исклучувам во моментот кога цртам, воопшто не обреќам пажња. Битно ми е да имам доволно светлина природна и да нема никој. Така. Што ќе им препорачате на луѓето кои што можеби се наоѓаат во тежок животен пресврт во моментов, имаат некоја загуба, како да го пронајдат својот мир, а немаат талент за цртање, можеби, или како да пронајдат смирение? Секој човек мора да го пронајде својот мир. Да најде начин. Да најде начин. Значи, идеално време нема за започнување на нешто. Едноставно мора да кликне некогаш со нешто. Јас па велам, никогаш ништо не е случајно. Се си има зошто се случуваат работите. Веројатно. И зошто Секој е лошо за добро. Да, и зошто во тој момент се случило за убаво да создаваш уметност, убавина, да си почнеш можеби некој бизнис. Можеби. Да. Вака за неуки и за лаици во уметноста мене ми изгледа тешко. Јас да седнам, освен можеби вазна со цвеќе, не знам нешто повеќе да нацртам или некој овошје. Лесно е да се црта? Тоа е исто како да прашам некој талентиран пејач дали е лесно да пееш. Веројатно, во почетокот ми беше тешко. Ми беше тешко, не можев да доволно да го изразам она што сакав да го изразам. Но постепено, пошто сум самоук, гледав туторијали, прашував, има еден голем човек пред се за мене, Васко Ристевски. Случајно го пронајдов, ги гледав делата. Ми објасни како се мешаат, како се добиваат нијансите, како можеш да ги извлечеш сенката. И од него, например, секогаш не брзај. Не мораш сликата да ја завршиш во еден ден. Не мораш сликата да ја завршиш за 48 сата. Така. Ме воведе во светот на мешањето на боите. Да, сепак треба да има некое пренесено искуство. Да, убаво е. Чудно е што малку е себично од луѓето што не секој ти дава совет. Јас пробував, јас не знав како да го спремам платното за цртање. Не е само купи туби со бои и стискај. Пошто нема уметност во готова боја. Уметност има во мешањето на боите, во сенчањето, во живот да му дадеш. И тоа како добро сте ги измешале секоја чест. На вистина колорит постигнат максимално убаво, кажа Оле, нашата гостинка, џабе е да ги купиш и најквалитетните бои, најскапите бои да ги купиш ако не умееш некој да те воведе како се комбинираат, како шминкер, нели? Да ги имам и најквалитетните брендови шминки. Јас пак ќе се направам сама како клоун. Меѓутоа, во рацете на нашите шминкерки, тоа изгледа идеално. Сега, само уште едно прашање, имаме ли време да... Постои сега навиштачка интелигенција, се е готово, може да се за секунда да се направи некоја слика, уметничко дело, готово. Меѓутоа, разликата помеѓу создаденото уметничко дело и дури некој не сака да се запише веќе на академија од тие причини. Па вештачката интелигенција е вештачка интелигенција. Тука нема емоција. Нема ништо природно. Нема емоција. Така. Може би има совршенство, но секогаш вредноста не е во совршенството. Во природата нема ништо совршено. Во патот да се дојде до совршенството, очигледно. Па секој човек на свој начин проаѓа и низ тешки, низ убави моменти. А ако во нешто не му вдариш љубов, не му дариш живот, се е џабе. Така.
Јас ви благодарам многу, навистина одличен пресек направивме помеѓу вестите и сите останати содржини. Преубаво беше вашата уметност тука да ни го разубави просторот, верувам и во домовите на нашите гледачи и сигурно сум дека повторно ќе ни бидете гостинка кога повторно креативноста ќе излезе на површина и кога повторно ќе продолжите да работите. Секоја чест.